Welcome to CodePub, your bi-weekly dose of technology, coding, war stories, and more importantly, people. Join us as we delve into the development world, exploring these people's stories, careers, and much more. Whether you're a seasoned developer or just starting, this podcast is your opportunity to learn, grow, and connect with the tech community. So grab your headphones and jump in. For our international listeners, this episode is in Macedonian. We're actively working on adding captions and show notes so that all of our content can be enjoyed internationally. Thank you. Здраво и добро дојдовте во првата епизода на CodePub на македонски јазик. Денес имам голема чест да го интервјурам Андреј, што ми беше екс колега, феноменален програмер и многу интересен лик генерално, ако можам да кажам. Добро дојде, Андреј. Здраво, Даре, фала. Прво да почнем од сите оние досадните прашања во наводници што ги поставувам на сите. Како почна Андреј да биде програмер? Што те заинтересира да влезеш во професијава иницијално? Мислам дека првиот контакт со програмирање ми беше негде на кај седмо одделение. Имав вртучени кои што се две години постари од мене, кои што уча Куршаги. Они има, мислам, во прва година средна час програмирање Паскал, како и да се викаше, ама работа на Турбо Паскал. И тоеш прв пат она видов код инаку. Околу компјутери и таа фасцинација со компјутери, мислам дека она потекна баш многу предходно, на 5 години мојата го купија првиот компјутер. И она, мислам дека еден од најраните спомени ми е како доаѓа пријателот на мојата да го средува компјутерот и ја се преправам дека спијам, а оствари дзиркам, пробувам да укапирам што прави на компјутери така и како. Од тама доаѓа таа фасцинација, што е компјутеров, што прави, што може со него и така. Супер, дали тоа беше тоа што те натера евентуално да станеш и професионален програмер? Па да, сега тешко е да се каже, она, баш да се вратиш се историски и као што донело да вам, ова е дефинитивно она, од тие формативните ствари. Мислам дека ако една ствар ме има дефинирано, тоа е дека практично цел живот знае дека сакам да правам нешто со компјутери. Можда не знае дека е тоа програмирање конкретно, а знае дека е нешто со компјутери. Така, јасно. Како ти е едукативната историја? Дали го имаш оној стандардниот академски пат што, да речеме, релативно голем дел од индустријава го има во моментов, макар што се менува тоа прилично рапидно? Дали го имаш истиот пат? Дали ги помина сите оние работи со факултети, со... Па да, мислам дека имам прилично стандардна траекторија од тој поглед. Не сум коледж дропаут, немам ништо во гаража правено. Учев во Крчагин, математичка паралелка, некако и кога се запише во средно, знаев дека идам на кај тој правец, кога завршив средно, се запишав на штул, на компјутер инжиниринг, што беше малку по-хардверски смер, не многу, ама да речам, малце по-хардверски него класичниот она софтвер девелопмент или како веќе се викаше. Имаше предмети како електроника и тие ствари. Инаку да, од поглед на едукација тоа беше траекторијата, средно математичко и после тоа факултет, кој што патам немам никад дипломирано, да не им кажувам на слушателите. Значи не си дропаут, ама. Да. Порано се зедам дека имам скоро дипломирано, ама како almost, а не као recently. Се рачуна и да во контекст на одговорот. Дали некој некога што има прашање на интервју, дали имаш завршено факултет? Па, не. У ствари, ако се навратам низ кариерата, скоро никој ме нема прашано дали имам завршено факултет. Тоа е фино. Во моја корист, да.
Прашувам зашто јас сум дропаут, а мене буквално никој ме нема прашано, може би сум бил над 50 на интервјуа до сега во кариерата. Да, да, едноставно не е прашање што ги интересира работодавци. И уствари, јас се вбројав дека не сум дропаут, а немам завршено, така да, јас сум нека наква, изгледа квантна состојба измеѓу дропаут и не дропаут, затоа што технички ги завршив трите години, ми остана само дипломска. Да. Така, не знаеш дека не отидеш да прашаш на студентски прашања, тоа поим више станува детерминистички. Да, да. Толку време има проведено да не знам кој ми е статусот со факултетот и страх ми ја да прашам, така да. Сватливо скроз. Малце да сменам брзина. Како професионално почна да работиш? Кој ти беше првото професионално искуство во индустрија? Првото професионално искуство? Па, искрено да почнам факултет, ме препорача, втора година ме препорача еден професор. Беше многу кул професор и со него ми беше искуство дека се појавив на еден испит, неспремен, и положив со шеска компјутерски архитектури и се изнервира типот за тоа што сметаше, веруваше ептену мене дека можам повише и беше као нема шанси, као имаш шеска, ама не ти ја давам, ќе дојеш да преполагаш. И така, и мора потидав и окей, преполагав, добив 10-ка и света, и истиот човек ме препорача после тоа првата фирма која шо работев, не бев тогаш програмер. Mm-hmm. Беше, требаше да бидам, ама како што судбината некад знае да направи, не завршив на позиција програмер, работев QA, менюал QA, нешто као година и пол и така, и накрај си отидов, али да, тоа беше првата работа. Интересно, супер. От тогаш нова имаш работено, зашто веќе некое време разговараме, имаш работено на повеќе различни места и можеш да направиш некој контраст помеѓу како е да работиш во агенцијски сетинг, како е да работиш во стартап, некои споредби на темата? Па, мислам, има доста ради, тоа, баш пред некое време се навраќа фона на LinkedIn, се скролав, си го гледав, да речам, CV-то и вака ретроспективно гледам дека имам највише гравитирано кон помали фирми, кон стартапи, кон фирми што работат продукт. Зашо е тоа така? Не знам искрено, мислам, кога ќе ме прашаш да направам споредба, доста различно искуство е да работиш во продукт фирма, наспроти агенција. Мислам, конкретно те интересира некој аспект од работењето да на него да се отфрнам или... Генерално искуство, во најброд строк што можеш онака да ги споредиш двете искуства како некој што работел на... Да. Една голема разлика, да речам, работе во H4, тоа беше продукт фирма, од 2000, крај на 2015 до 2021. Тоа ми е најдолгото, да речам, работно искуство. Тоа е едно од главните, например, разлики што би ги одвел е дека, например, тогаш прв пат имав шанса да работам на еден проект толку долго и да се посветам и да го гледам како се менува. Наспроти, да речам, сите предходни искуства, кои што мислам дека се типични за работа во агенција, кај што скокаш од проект на проект и немаш баш прилика да видиш дали тоа што си го направил е, како се вика, дали држи вода, дали е стварно толку добро колку што мислиш, нека она почиња проект, работиш, завршува, одиш на следната ствар, може да менуваш технологија и све. Ова беше прв пат да онака да видам што сум направил и да си ги видам грешките, тоа беше наједукативно. Дали би рекол дека доколку работиш во продакт фирма, може би ако продуктот е viable, и задоволството од работата може би е по-тенджибл, по-лесно да го, не знам, да видиш некаков резултат од твојата работа наспроти работење на иврчани агенцијски проекти. Па, да, дефинитивно. Што знам, тама би рекол дека има некој оверлап, некој преклопување, затоа што и кога работиш на агенцијски проект, пак е тоа некој проект за некого. Ако се додека можеш да му ја видиш на смисла да зошто го правиш и кому е потребен и све тоа, нема нека толку голема разлика, да речам. Тоа што е, можна повеќе се рефлектира во аспект на, например, културата на фирмата и све тоа. Кога имаш продукт фирма,
целата фирма е, да речам, гравитира околу еден продукт и сите се некако околу тоа фокусирани, додека во агенцијска фирма, да речам, имаш 10 проекти, сите луѓе се колеги, ама не, како да речам, не ве обединува една конкретна, ете, еден конкретен продукт и све, така да тоа е можда една исто битна разлика во работењето, ама додека работиш на самиот проект, можда и нема толкава голема разлика, пак ќе се посветиш, ќе го разбереш, ќе и за тој сакаш да успее. Така. Неколку пати во зборењево, а инспирирано твојата моментална титула на LinkedIn, Product Minded Engineer, или ако не се лажам, ни парафразирам, може би, неколку пати спомна продукт. Имаш и искуство да бидеш PM некое време во H4, затоа што мислам дека доста уникатно е тоа, затоа што не многу луѓе што работат програмирање стануваат product people како после некое време. Мислам дека повеќе бајасото од луѓе што се во менеджмент и дизајн може би. Што те натера да смениш, какво ти беше искуството, дали беше интересно искуство што научи? Да, дефинитивно интересно искуство. А што ме натера? Па, мислам искрено, во еден момент приметив дека станувам премногу циничен и како да го опишам, приметив дека се наоѓам во позиција во која што почињам да се жалам за работи, да мрчам како не треба, наместо да, наместо да бидам човекот кој што може да ќе проба да донесе одлуки, да однесе, нели, компанијата и продуктот во некој правец, се приметив дека се по-небитни ми се техничките одлуки од типот на место. Ќе избереме фреймворк или ќе го испрограмираме на одреден начин, наспроти од луките од типот, окей, што ќе правиме и зошто? Кому е ова потребно, дали е потребно и се? Некако се најдов дека најголем дел од времето го трошам да мислам на тие работи и некако логично ми дојде да пробам да сменам правец и да одам во продукт. Тогаш во фирмата се формираше таа продукт организација и преши викам, окей, што да не. Тогаш не мислев дека е нешто особено, не типично, не стандардно, ама после тоа открив дека како што зборев со луѓе и еве периодов кој интервјуирав дека уствари е некој нетипичен свич и дека ме прашуваат луѓе за тоа и така. Инаку да, супер искуство, ама тоа основниот драйв беше потребата да се бавам со прашањето зошто правиме софтвер, што е добар софтвер и кому користи и така. Почнам да го гледам во функција на она поширок, не само for its own sake. Мислам, да, тоа е. Да, гледано од птичја перспектива повеќе ми звучи како нешто што е повеќе поврзано со deciding power. Не deciding power во контекст на технологија, туку може би deciding power повеќе во контекст на какво влијание ќе има дирекцијата што ќе одбереме кон тоа што сакаме да го направиме за корисниците што ги имаме, така? Да, тоа е дефинитивно едниот аспект. Значи едниот аспект е, да речам, ете таа моќта во наводници да донесеш одлука и да... Во моментот сметав дека имам доволно акумулирано пред се како корисник на софтвер, дека имам доволно акумулирано интуиција за да кажам окей, да одиме во овој правец или уште побитно ова да не го правим и да деприоритизирам и све. Ама тоа е едниот аспект, она моќта да одлучиш, затоа што другиот што е, да речам, по близок до срце, како не знам, ете таа потребата да најдеш смисла на тоа што го правиш, да и најдеш смисла на работата и софтверот што го програмираш, затоа што што знам, валјда после доволно работа и програмирање бараш таа потреба на како зашо го трошам времето, знаеш, многу време бара куцање софтвер и си викаш окей, што е поентата, зашо го правам, не? Да кој е целта? Да, интересно е тоа. Малце на тангента е темава, меѓуто убаво се поврзува. Мислам дека оно што е програмирање како пасија, програмирање како љубов спрема занаето, да го наречам, мислам дека те натера и да почнеш да се бавиш со хаклап кика, така? Па,
Да, со тоа што искрено би рекол дека Хаклаб тика ми има направено програмер. Ми има однесено на наредниот левел, можда сум ги имал сите предиспозиции и све, ама кика беше место да шо на ме однесе вако. Да, за кика тоа што би го рекала, да, нага, многу битно место има во животот, значи 2013-та дојдов во кика, иначе да тие за слушателите на подкастот кика е, каква кика е отворено место кое што може да доаѓаат сите. Се дискутира за програмирање, се прават хобистички проекти и така натаму, може подосна збориме во пеше детали. Јас во Хаклаб дојдов 2013-та имаше повик за Google Summer of Code, тоа беше една програма на Google, мислам се уште дека има. Да. Кај што Google плаќа за луѓе да работат на open source проекти. И така некако видов некој повик, ме викна другари и све тоа. И сакав да кажам, да, тоа беше иницијалното онака, еј се запознав со Хаклаб кика, дојдов прв пат и света, и тоа што го најдов таму ептен беше, не знам, некако ми се залепи при срце, значи најдов истомисленици луѓе кои што се бават со софтвер заради она пасијата, заради, не знам, тој искрен интерес према правење софтвер и компјутери и све, и така, ево, останав скоро 10 години да помагам да постни просторот и све. Извини, ако имаше по-конкретно прашање, ама оце знаеш она, кој ќе ме прашаш за Хаклаб и од кули на бана. Искрено затоа го прашувам, затоа што е едно од тие прашања, макар што очекувам одговор на повеќе тангенти што ќе пати, за да можеме повеќе да разговараме на темата. Океј, дали мислиш дека програмирање како тимски спорт ги прави луѓето подобри програмери алтимати? Затоа што тоа што се случува во Кика, од моето гледање на стварите, пред се спонтана тимска работа на некоја ствар што сме се договорили дека сакаме заедно да ја правим. Дали програмирањето како тимски спорт ги прави луѓето подобри програмери? Да, мислам. Се мислам што говорам, пошто да, дефинитивно како има аспект. Прво, окей. Мислам дека во изолација никој не може да стане добар било што па ни програмер, дека има еден момент на колектив, на она битно е да ги запознаеш правите луѓе во право време, да ти ги дадат правите совети и така мислам дека она така растат луѓето, знаеш, си ме чуло да зборам за Флоренција и не знам, онака, имаш уметници кои што се погодиле во право место, во право време и направиле ремек дела, така биваат, асални програмири, ај било што, знаеш, така се гради таленти све колективно. Тимска работа, не знам која ме прашуваш, дали мислиш, например, конкретно на ЕВЕК, како изгледа типичната работа на во фирма, например, работиме скрам тимски, дали тоа ќе те направи подобар програмер или не, или мислиш еве од аспект на кика, дали таа дружба те прави. Па све во контекст на кика и ќе почнеме со кика затоа што дом почнавме и другата тангента што е фати е, мислам дека интересна за разглобување, ќе почнеме со кика. Океј, да, океј, за кика дефинитивно hands down, тоа е тоа. Нема побрз и подобар начин да станеш добар во било што, него да се обкружиш со правите луѓе. Мислам, за мене тоа е. Ја кога дојдов 2013 во Кика, бев као, мислам дека сум јак фрајер, сватив колку не знам и потрошив наредните неколку години, она, хамбл, прифакеш дека не знаеш, луѓето околу тебе се као, окей, овие се луѓето што знаат. Да, мислам дека своевремено сите поминуваме низ онаа фазата кај што мислиме дека сме со извинување за францускиот ходшит и дека сме сериозно феноменално добри во тоа што го правиме, додека ние наритаме на некој што како пет пати подобро го прави и изгледа дека многу полесно му оди од што би оди на вас. И мислам дека и затоа во тоа и немногу вредност на тимски спорт. Многу е лесно да научиш нешто, нека концепција, нека идеја, кога си окружен од такви луѓе. И кика е дефинитивно едно од тие места, барем по моето искуство, што знаеш, она ти овозможува да правиш такви работи.
Малце да смениме брзина пак на другата гранка на ова што го спомна. Како цело тоа се превидува кога околината ти е, тега да речем, еверич скрам, тимска работа, таква работа? Колко е лесно да те направи тоа подобар програмер, дали има други бенефити, недостатоци може... Да, може да зборим и за скрам конкретно, пошто, окей, тоа е де факто... Зашто да? Колко пиво има. Ама прво би се задржал на еден друг аспект на програмирање, тоа е... Кога, мислам дека прв пат кога ќе почнеш да програмираш на работа, се соочуваш со... Све од програмерската работа што не е програмирање. Мислам дека на кој начин те прави таа работа, таа тимска, тој вид на тимска работа подобар програмер. Мислам дека кога ќе почнеш да работиш во фирма, сфаќаш која е битноста на комуникација, на добро комуницирање, на добро пишување, на изразување чисто и така натаму. Она клишето бидување тимски играчи, све затоа што мислам дека, например, еве, ваква околина, мислам, како хаклоп или нека околина кај што да речам самиот се развиваш и она се фокусираш на своите скилови и све, е неверојатно корисна, ама има еден цел дол кој што може да испуштиш, да го научиш. Односно, можна нема да се сретнеш дори не почнеш да работиш, а тоа она аспектот дека почнеш да бидеш дел од нешто кое што да, оке, ти може да си најталентираниот програмер на света, ама има и други, има и многу други скилови што треба ги научиш. И да, така да од тој аспект па фирмата прави подобар програмер, односно подобар вработен програмер. Има дефиниција, има. За после ќе малце ќе купнеме во темава дефинитивно малце понатаму. Ама да, интересно е да се слуша. Спомна скрам и процеси околу скрам. Дека да слободно продолжи, извини што те прекинува. Да, добро, малце така драматично го најавив. Немам некоја кој знае какво мислење. Искрено околу процеси, тоа што го сватив е дека сите процеси можат да функционираат добро ако работиш во тим во кој што има доверба. Ако нема доверба меѓу луѓето, ба под доверба подразбирам она. Имаме муавет, си се цениме меѓу себе, може да си се комуницираат работи, може да си кажем и све. Тоа е доверба. Ако го има тоа, на најосновно базично човечко ниво, ако се разбираме, секој процес ќе функционира, па и скрам, па и waterfall, па и шој да. Така. И не знам, има доста хорор причи и поплаки, скраме вако, скраме таков. Не знам, искрено, оке. Оке. Процес е, а боље е некој да го немаш, да. Дали е совршен? Не. Што? Алатка е, мислам дека, пред се. Знаеш, мислам дека не ми смета ни еден процес и ни една идеологија во програмирање, колку што ми смета, може би, она, религијата околу нив и она тврдото верување дека Scrum е the right way, или TDD е the right way, не смееме ништо. Или дека е the wrong way, или... Да, да. Точно така. Можеш да научиш лекција од малтене се онака и знаеш. Не постои ни процес, ни алат како што ќе компензира за тој lack of trust и едноставно да. На крајот на денот тоа што треба можда некое време за да се свати програмерската, нели, програмерци и света, сакаш све да е логично и вакво, ама на крајот на денот и програмирањето и IT фирми да се склопат луѓе и тоа е неизбежниот елемент, така да... Па ја ви, и со скрам и со сите процеси, ните алатки не можат да компензираат за основните човечки работи и особини. Така. Мислам дека се согласувам скоро со... Не сум сигурен дали некој точно на овој начин ми го има срочено до сега, ама онака спотон се согласувам, дефинитивно, супер кажано. Окей. Во релативно близко минато од сега се најде во ситуација каде што почна да бараш работа повторно. После некој време паузирање... И мислам дека имаш доста да кажеш на темата, имаш многу искуства што би биле посебно интересни за почетници, да? А си далеко од почетник. Да. The stage is yours. Да, тоа, окей, да, последниве неколку месеци ги подржив на барање активна работа и не очекав дека се деси, искрено, прв пат во живот ми се дешава да потрошам месеци на барање работа, искрено и прв пат и да, она,
да можам да кажам дека активно барам работа. Мање више сите искуства до сега ми биле дека некоја прилика се укажувала, некој нешто ќе спомне, па се... Знаеш, као да мене да ме ногеле приликите. Едноставно и таков е пазар од заграни све, као фалат луѓе, мислам, знаеме мање више сите која е ситуацијата. И така и овој пат, која тргнав во потрага по работа, имав исто такви очекувања, дека едноставно, окей, сега почињам да барам работа и за 3 дена ќе соберам 20 понуди и до крај на делата ќе најдам и не се деси тоа и онакав ми треба па 3 месеци да добијам првата понуда за работа. Се уште се сметам за highly employable person, иако сум веќе во категоријата на старци со 32 години и 12 години искуство, готова пред умирање луѓе во IT. Сепак сметам дека сум во некоја мера employable и така. Имаше, искрено беше многу интересен процес, од кој што се надам дека луѓе ќе извлечат некои заклучоци. Една ствар беше дека бев малце неселективен во тоа во какви ствари све се упуштам, затоа што знам, валјај самиот се наѓав во некоја место кај што не знаев точно што барам, него сакав да видам, окей, да видиме што има, па нешто ќе изберам, значи. Има сора, мислам, обиди за комуникација со повеќе, да речам, фирми, големи, мали, не знам, агенции, стартапи, свашта генерално барав локално, мада имав и неколку обиди за ремоут. И мислам дека после 10 или 15 она фирми ја добив првата понуда и така. И сега, не знам, можда ако те интересира за некој конкретен дел да се фокусирам, пошто ако поштам сите едно по едно да ги набројувам, на 40 минути. Да, да, дефинитивно, не ќе почнеш. Можда теа ги знаеш мање више ситуациите, може да избери некоја што ти било интересно. Да. Или што мислиш дека ќе биде интересно за... Вака, ајде да почнеме од интервјуирањето. И не, всушност не од интервјуирањето, од пост-интервју процесот и од некој од тие најабсурдните изговори што ги имаш добивано за зашто не си примен или, знаеш... Кажи ми некој хайлайт само, не сакам да именувам имиња, пошто сум, нели... Привито дишио, ама слободно сподели ги деталите без да споменуваш имиња. Да. А, окей, тама е многу лесна. Овакво првото место дефинитивно го взима фирма од Скопје, која што има нивен продукт, нели без имиња. Така. Тама ме имаат два пати одбиено. Ова беше сега втор пат и првиот пат бев многу изфрустриран, вториот пат не толку, ама нека ќе ги раскажам двата пати, значи првиот пат требаше процесот да тиже од прилика, ќе ти даваме задача, ти реши ја и ќе имаме дискусија за напри pull request, мање више ќе имаме дискусија на pull request. И добро, ја решив задача, им сам ја земав, онака баш и се посветив, не фалирав ништо. Ја решив и мислам дека имав онака баш интересен пристап околу стратегија за тестирање, па напишав цел документ околу тоа, нели, пристапот и све. Ја пратив задачата, имав еден, значи, тоа што морам да го кажам, ека задачата имаше еден аспект од нејзе, беше да страните на светот да се погода, значи требаше некоја робача да се движи горе, доле, лево, десно, не горе, доле, лево, десно, нема норт, ист, саут, уест и така дали. И приметив дека ги имам сгрешан, односно дека во рамки на мојот програм обратно се. Да, на лево беше, што е горе норт, тоа е север. Кој што гледаш не ми иде не оде со страна, ама приметив и бев као окей. Баш имав еден после тоа стана како меме цитатов дека интерна е конзистентна задача, затоа што мојот тест јут и мојот програм, знаеш, у координати, што е битно кај е север или юг у рамки на вакво, што знае Python, што е север, така? И нема вези, окей. Дури, искрено ја гледав и како talking point стварта, дека ќе ја сабмитирам задачава, да, има баг технички, ама како може да го збориме, и дури можам да имав една идеја дека
ќе зборам за тоа како ќе ја сменим имплементацијата и како тоа ќе влие на тестовите, све имав во глава замислено, све ја пратив задачата и прво немаше никаква дискусија. На немаше pull request, немаше дискусија. Морав да копам онака како да се лактам, да се јавам за да дознам дека има еден коментар на задачата, а тоа е дека дечко дочи гледно не ги знае страните на светот и ме одбија. Да. И за да биде најголема болката, утвари тоа што највеќе болеше беше, окей, ова е очигледно абсурден коментар, очигледно не е валидна причина за да те одбијат на интервју за работа. Тоа што највеќе болеше немаше прилика за дискусија. Него беше она како тоа е тоа, направивме одлука. Немав ни една минута да со никого она технички да зборам. Мене лично ми е ред флек прилично тоа, затоа што барем онака common decency е да ти дозволат како раунд оф фидбек и дискусија со некого. Посебно не стануваше збор за некаков джуниор рол и нешто такво претпоставувам. Па, така. Не, не оддалеку. Епа, да. Мислам дека е ред флек, дефинитивно нит линту ред флек. Беше, да, и се напнав. Ама, окей, пройде тоа, тоа беше пред години кусер. И сега, повторно, интервјурев и бев као, кој што ти реков, немав нешто многу, како да кажам, set in stone, што барам, него вика, мај ќе пробам. И пак аплицирав, и рекрутерката со која што се познаваме од предходниот, вика, и баш ме изненади заради тоа што фидбек од предходниот пат ти беше прилично негативен околу протестот и фирма да спирам. Викам, окей, ми беше негативен, ама сега, we won't hold grudges. И почнавме нов процес, овој пат процесот беше стварно многу боља, структуриран, брз и света, имав лайф кодинг сесија, супер поминав, мислам тоа не беше само моја лично убедување, него тоа беше фидбекот, онака, луѓето што беа на лайф кодингот беа strong yes, едно друго, ама второто техничко интервју имав со луѓе кои што ме прашуваа, не знам, можда 20-30 прашања, онакви обшти. Што мислиш до ова, што мислиш до ова, не знам. Што едно од прашањата беше, што мислиш да линтери? Ја викам, па, линтери, да речеме таа категорија на алатки, има корисни, например, прити, раутоформатери и све, кои што, баш, кратат на дискусија, непотребна на PR и за глупости и све, тоа не е како, стискаш safety, форматира текст и овакво топ. Има други, викам, као, например, не знам, S01E03, кои што ќе убациш еден куп правила и се жали линтерот и цело време нешто поправаш и као накај, као работа упразна и дека не додават многу вредност. И као, типот, си запишат там, вика, окей, шо мислиш за code coverage? Па викам, code coverage, окей, 100% code coverage, извини. О, на религија територија, одме, окей. Да, викам, па добро, викам, окей, фино е да си има некој сенс докај сме со code coverage, ама викам има ситуации кај што заради 100% code coverage ќе влезеш у бренчеви што не кеш да ги тестираш. И као викам малци има чувство дека тулов знае поише од тебе, исто тоа мислам и за линтер. И ќе те натера да тестираш нешто не би го тестирал и сум као добро. Третата твар беше за... Чекай... За линтери, за... и за unit тестер. А unit тестер и тестирање генерално ми се однака тема при срце, затоа што едноставно имам некоја идеја како треба да се тестира код, знаеш, дека ТЛДР поише би се фокусирал на интеграцијски тестови, како изгледа софтверот кога го гледаш од надвор, како е бихевиорот него кога го тестираш од надвор, не е битно толку секоја функција внатре да тестираш, затоа што тоа има тенденции поише да те заглави у конкретна имплементација, така. Да. И го објаснувам сега све ова, им давам пример со задачата што ја решавав пола саат предходно, им викам, еве, за оваа задача што ја решавав, вакви тестови би куцал, и која би искуцал другиот тест што е по юнит и не знам што, би ми углавил затоа што која би се десила таа промена, тестот ќе паѓа, иако имплементацијата е точно значена га све ова. И се ликот двајца веја ми вика, а шо ако ти кажам дека треба да дојеш од тим кој што прави 100% code coverage, има unit тестови и... Што одговори на тоа житис? Епа, одговорот, после го дискутирам ова со луѓе си да беа као ти си ретардиран. Не, извини, тоа не е политически коректно. Ти си идиот или шо и да е дискоректно. Поентата беше као, не го кажуваш ова на интервју,
А ја не мислам дека толку радикално одговорив, им реков дека, окей, кога би дошло до таков тим, 3 месеци сигурно ништо не би менял. Mm-hmm. Затоа што, окей, секој тим си, секоја фирма си има воспоставени процеси и све тоа. После тоа би пробал да имам конструктивна дискусија у рамки на тим. Така. Mm-hmm. Да кажам ова што ти го кажав сега, зашо мислам дека е добра, лоша идеја и све тоа. Да имаме дебата и ако нешто од тоа тимот се сложи дека стварно треба да се смени, да се смени. Разумно. Звучи разумно. Да, звучи разумно, ама не го кажуваш на интервју и нормално. Тоа беше вториот rejection, кај што јас сакам да го сумирам као ме одбија за тоа што некев да користам линтер. Што беше брутално за тоа што у еден момент им кажав, знам дека звучи како да сум не знам колку годен фанатик за или против и све, но како неам некој годен мислење, мислам, ме прашавте што мислам, кажав. И така, ама мислам дека она коренот на проблемот беше дека на се работи за фирма која што приоритизираше да вработува послушни луѓе, а не луѓе кои што ќе се замараат и све тоа. И на папир требаше да има она, знаеш, тимот има слободи и не знам што, mm-hmm. Тама у суштина се сведуваше на топ-даун, некој рекол дека ќе има линтер и као, шо? Мислам дека е многу разумна одлика на фирма кога прифаќа конструктивен фидбак, посебно од луѓе со различни искуства, затоа што како точно таа дебата, јај да речем условно несогласување, носи до прогрес. Зошто не би прифатил идеја што може би ќе ти ја зголеми продуктивноста и аутпутот на тимот после еден месец и доколку сите се обордно тоа. Здраво е да ги имаш тие несогласување, сакам да кажам, наместо да биде монолитно размислување, ние вака ги правиме работите. Се слагам и после тоа рефлектирав на ситуација и бев као, знаеш шо боле шо не ме примивте. Mm-hmm. Затоа шо добро и шо го детектиравме овој мисмеч у вредности. Иначе се слагам со тебе, да, као добра здрава фирма, добра здрава култура, ги има ти одлики, имаш луѓе со различни мислења што ќе се договорат, што е боле ќе научат едни од други и така. Така. Супер. Кое беше во целиот овој процес, кој беше најлошиот интервју, најлошиот интервју процес генерално, кој беше најдобриот интервју процес? Контраст, контив. Може би, знаеш, тешко за одговарање многу генерално, ама баш затоа што не можеме да ги поминеме сите, издвојни го најлошото и најдоброто и разкажи на кратко за ми. Да, најлошиот беше дефинитивно еден кластерфак. Немам боле збор да го опишам тоа, кај што дадена фирма сакаше да прави интерен отдел. Значи, сакаше да прави посебна фирма, ама да не биде тоа посебна фирма. От кај да почнам? Чекай, дай ми една секунда да си ги приберем мислите, како да го сумирам и зашто беше тоа на едношот интервју. Значи, се работеше за голема фирма, која што, чиисто газда ствари, газда на 14 фирми во истата индустрија, значи многу богат газда од Америка све, има идеја дека сака да направи одреден тип на софтвер. И два пати до сега пробува да го направи софтвер. Еднаш пробува со некаква агенција на која што им дава. Какво? Агенцијава за глава е после пола година, го зима. Тоа прават други луѓе, фирма нивна. Викаат, као ќе го земе од агенцијава, се ќе направиме фирма скроз за ова, за твојот софтвер, и ќе се посветиме само на тоа. Фирма работи, не знам, година и пол, две години, као не стигаат до нигде, пробуваат еднаш да го пуштат у продукција. И не, мислам, дента која пробуваат да го пуштат до продукција софтверов, се распаја. Затоа што година и пол го програмираат, без да го пробаат. Нормално, мислам, тоа е тоа. И се распаја, и нема вези, и типа више губи нерви, и пробува трет пат. Ја не би пробувал трет пат. Ја би рекол као, окей, не правиме софтвер. Да, тоест идеал, нека тоа е тоа, честливито. Да, и пробува да прави трет пат. Да го прави софтверот, ама сега сака да го инхаусира тимо, значи да направи во рамки на постоечка фирма во Скопје која што се бави со дејността, ама не е тоа IT, нема врска со IT, да направи IT сектор. Mm-hmm. И како ќе биде све посебна, му ствари, тука почеја бригаската дека... Ама. Да, све ќе биде посебно, ама. И едно од тие ама е као добро, но значувам директор што треба да го води тоа, ја треба со него да зборам све и не знам што. И едно од првите ствари што стануваат hot buttons, е, као вика, е, па добро, не знам, шо едно, друго ти супер звучи, добро искуство, бла, бла, бла.
И дай да дойдеш някои тестчи ли ние имаме, ще ги правим, ще ги даваме на вработените и не знам, защото аз съм казал, какви тестове си. И па знаеш ти да не знам, що за психология, аз за вак, аз за да свъртаме някаква група, аз за пора. И демек, не си греки, ти пратиме превю да, да видиш какъв е тестов и не знам що. Я го отварям однака, някой као класичен тест за интелигенция, само защото ти текнал, као никой не смее да каже, нека тест за интелигенция. И съм казал, викам човек, а буквално се работи, значи има един човек, че е назначен да, да го води в нов отдел, шо как ти би да се после. Но аз е против си превземени от парен фирма, но тотално без връзка, тотално без... И няма връзка и казал, и ама те починам да се тегнам около това, затоа шо, ако дойдеш, казал да речем, втор човек от тази фирма, която ще трябва да се шири и да работиш, не си свят, аз знам дека не е тебе да те викнам утре да дойдеш да работиме заедно, шукай ти кажа, ме дойди къде решаваме тестове за интелигенция на интервю и ти ми речеш, казал, окей, кул, кул стори свят. И няма вези, и това беше однака почеток, от драмата уствари отиде однака, не знам, изпреплетено, от пет луѓе, четири се мразат меѓу себе, па си зборат, па вака, па еден ти пушта некоја информација од страна. Значи однака беше од нешто најпросто на свет. На крај се сведе однака работата им дава, не знам, нешто као понуда за дај 10 сати да сработиме заедно, као да пробаме, не знам шо. И тука влегав некои политики, па вака, па така, па стара. И тоа беше однака, бев као, окей. Ова не иде, никога не това беше най-лошо. За контекст, затоа што не го спомнав од еден момент, мислам дека титулата за која што требаше да аплицираш беше нешто налик на CTO, така? Да, тоа беше титулата, да. Тоа беше уште по-страшно, ствари, тоа е најаката. Тоа што мислам дека за било што што е силено од такви процеси се... Не знам, однака, не би леко на ниво на абсурда, ама близко е дефинитив. Да, by the way, пред да продължиш, имам... Ке мислят дека съм само ова, ама зборев со луѓе, имам другар кој што го вика за позиција на CEO, значи директор во копска фирма со 200 луѓе, и онака као му вика, па окей, сега имаме ние као 7 интервју, од кои што 20 тестови за... Google нема 7 брадиша. Да, она, треба да го рекрутираат за директор, и му викаат, окей, сега ти ќе поминеш процес на, поема не, свеш на практикант или нешто такво. Мислам, сега може да звучи сурово и свеам, ако вработиш директор. Не види, сваќам онака да... Онака, треба тен да немаш осет. Да, буквално, процес for the sake of процес. Не гледаш дали нешто филтрира процесот или дали, знаеш, ти дава некаков сигнал дали е правиот хайер или не, тук само да го направиш процесот. Мислам, да. Така би звучи работава, дефинитивно. Да, имаш... Се формирала нека структура во која што сите прекинале да мислат, онака, немаш ништо. Тоа може да една ствар што ги карактеризира сите лоши фирми, е тоа дека си наметнале процеси кои што ги испречуваат сите да мислат критички. Да, станало инертно во некоја точка, едноставно this is how we do things, this is the way, не размислуваме на страна од тоа. Да, може би до одредено би се согласил дека како, ај, окей, може би на две интервјуа за таква позиција дури би разбрал. Седум као. Значи, мојата арбитрарна бројка очигледно, ама однака, како гад филинг без врска и... Да, и за тоа што ме праша и за најдобрите. Да, да. Не можам да одвојам едно најдобро, ама дефинитивно тоа што го приметив као комоналити, е дека во сите интервјуа кои што ги сметам за добри, луѓе на позиција, да речеме, way up there, дали газдат или некој, имаат активен рол во хайринг. Mm-hmm. Значи се посветени на барање на правите кандидати. Затоа што тоа што мислам дека они го разбираат, а овие други се откажале од разбирање или господ знае што се десило, дека во IT не смееш да си, луѓето ти се капиталот, не смееш да си дозволиш да правиш погрешни хайрс, односно, ќе правиш погрешни харас, не смееш да си дозволиш да не обрнеш внимание. Тоа што лошите фирми го правеа, беше или, еве ова што го опишав, значи, скроз завијано во некои политики, интриги, не знам што, или едноставно беше, она, луѓе прекинале да се грижат за она, фирмата, а тоа значи кога вработува. Така. Чисто да го затвориме кругов со хайринг, затоа што мислам дека многу од работите што ги кажа се доста блиски до сите почетници што влегуваат во индустријава. Знаеме дека прилично грдо за почетници за да ја најдат првата работа,
Мислам, таква средина сме каде што многу често луѓе бараат притрен сениори, онака, и никој не сака да ги истренира генерално. Што ти е совет за джуниорите и за сите луѓе што аплицираат за почеток, затоа што го помина процесот рисан, кри сигурно имаш да кажеш нешто? Искрено, не ви се правил превише паметен, затоа што немам фрстхенд искуства превише од луѓе околу мене кои што биле јуниори и аплицирали и све тоа. Тоа што може да би го кажал највише е you're walking a thin line, затоа што има, мислам дека тоа што го карактеризира на процесот на јуниорси, бараш работи, наоѓаш и све тоа, првите неколку години од вработувањето се некој микс на иницијалниот страгл да ја најдеш првата работа и све тоа, кој што е тежок, немаш што да покажеш и така натаму. Ама после тоа, после тој краток ханимун следи еден процес кој што може да биде онака borderline експлоатација, кај што и тоа исто што свати периодов е дека има доста фирми кои што баш од тој профил на луѓе највише, да речам, профитираат и све. Значи, тоа што младите луѓе го имаат во изобилство и све тоа, ама потребата за, нели, учење, докажување, многу енергија и све тоа, знаеш. Be wary, има и многу фирми кои што те знаат тоа, знаеш, да го искористат, да знаеш, да едноставно профитираат на тој ентузијазм на младите. Не сите, има фирми кои што знаат тоа точно правилно да го потребат, значи свесни се дека взимаат кадар кој што е, да речам, привршува со факултет и све тоа, знаеш, и ќе треба да се обучи и така натаму, и го прават тоа, им помагаат, ги едуцираат и све. That's the good way. Има фирми кои што едноставно идат на кај exploitation, кај што, не знам, прва работа е ти свашта ќе те уведат. Јас знам колку глупости сум поверувал на првите неколку работи, не беше ни само прва. Ти веројатно ме прашала на за предходниот дел. Да, околу хајаринг, најмногу ама супер беше ова што те одличен хајаринг. Околу хајаринг има, мислам, стварите што сега се преповтараат. Значи, пред првата работа мора некако да се докажеш, да се издвоиш од екипата. Што значи тоа? Значи, на било кој начин да демонстрираш дека си боле од другите кои што ќе сакаат работата. Фала Богу, these days сакаат луѓе во IT работа, мислам, can't blame them, така, да, добра прилика и све. Најдете начин да се одвоите од вакво, дали е тоа, со проектчиња, со све, мислам. И ја би рекол, има една ствар што е можда до негде контринтуитивна, она, знаеш, можда у прв момент ќе те води на драйвот да и сакам да се вработам, да го хакнеш системот и све. Тоа што ultimately се исплати е онака како да стекнеш искрен интерес према програмирањето, према професијата, да издржиш многу steep learning curve, така, тешко е многу на почет, треба да издржиш тие првите 6 месеци до година, да седиш дома, секој ден помалце да работиш и све тоа, за да ги стекнеш тие некои основни знаења и све. И при тоа да задржиш љубовта према професијата. Имав, например, по тие неколку примери што ги имам со помлади луѓе и све, имав еден познаник, да речам, кој што е, не знам, 10 барем години помлад од мене и све. Многу талентиран, многу талентиран од сите аспекти, знаеш дека може да го биде како програмер и све. Ама типот имаше некоја наква чудна обсесија со тоа дека сметаше дека кога ќе седне, ќе работи два дена без прекин и тоа ќе се бруи, не знам што, ја му викам, че не, као, работи секој ден по пола саа, знаеш, отвори едитор, куцај, шој да јазикот, Python, не, он сакаше Python, куцај Python секој ден по пола саа, ама секој ден, не сонувај за онака, после два месеци од лагање ќе седне 16 саат и ќе прегориш и не знам што, и управо тоа се ти си као. Так. Седне и прегори. Мислам дека сите ни сличен циклус сме поминале. И она во суштина и многу добро ми се надоврза спрема на следното менување брзина, што беше баш програмирање како пасија, програмирање како љубов и програмирање како професија. Затоа што многу нитливо начно со почетници, со случајов за дечкове што го збореше конкретно. Како гледаш програмирањето лично, прво, повеќе како пасија, како работа?
како идентитет тоа е. Една ствар, например, да научив за себе, и шо ми направи многу голема криза пред неколку години, е дека као, тоа што го взимав здраво за готово, е дека као, ја сватив дека цел живот се идентификувам со титулата програмер, мислам титулата, со Андреј еднакво програмер. Знаев што сакам да бидам од дете, кој што ти зборев предходно, и во еден момент се осетив дека го имам тоа изгубено, едноставно прекинав да се идентификувам со тоа, прекинав да го сакам и све, и као, многу ми требаше време и енергија да сватам што у ствари се дешава. И одговорот на тоа е дека, мислам, краткиот одговор е дека бев прегорен од работа. Не од многу работа, не од 16 сати дневно работа и све, него бев прегорен од индустријата и све што се дешава, не зи, и као, од која одморив и си дава време и све, сватив дека програмирањето како работи и програмирањето како хоби се две дистинкт, многу дистинкт работи. Хобито програмирање, е, мислам, таа ствар што можда најдобрите луѓе во индустријата имаат некаква приказка со хобито програмирање, со оној искрен интерес да сватиш што е компјутерот, да напреш, да знаеш таа фасцинација со системи, со бројки, со шо и да е. Знаеш, сите имаат можда сличен пат. И од тамо си тргнал и знаеш, тоа те држи, се надградуваш, се идентификуваш и све. Професијата програмирање е скроз друга работа и као, мислам дека е доста битна да се свати, затоа што мислам дека нашава професија е доста тази и има тија корени испомешана со некоја идеологија, да речам, на она sci-fi футуризам, со некоја идеја на ќе го правиме светот подобар, со не знам што. Едноставно е доста нова и луѓе, мислам дека еве колку 50 години постои посериозно професијата и све. Па да, ајде да речеме надвор од чисто research кругови околу 60-тите. Е. Има околу неја доста од тие ствари како некаков идеализам, знаеш, некаков што значи да си програмер, како технологијата го менува светот, uncertainty у тој поглед, знаеш, неизбалансирани односи на атитекна, моките што имаат програмерите врсат, не знам, вработен у типична фирма и така далје, знаеш. И се тоа некако те понесува, тоа е љубовта према, програмирањето, бла-бла, ти и компјутерот сами, не знам што, манипулираме символи се. Ама, тоа што мора, во еден момент што ја го сватив, не, едноставно ми беше премногу као кросовер целото, дека индустријата програмирање е скроз друга работа. Да, као, постои актот на куцање код, ама можда е тоа као, не знам, 10-20% од целата ствар. Однака, тоа што можда на крајот на денот е работа, имаш други колеги, имаш комуникација, имаш хиерархија, имаш емоции, зајадување, политика, состаноци, кое какви, не знам, имаш цели грифтерски индустрии, така како. Во еден момент, значи ти си дошол онака најве, не, супер, ја сакам па ме убаво во програмирање. Знаеш и нешто си као блокчейн девелопер за не знам што со некои крадени пари и да правиш некој систем што знаеш дека нема профункционира за некој да се збогат. И си као, чекам од ова, што го правам, нити го сакам, не го поддржувам, не го разбирам до крај, се наоѓам у токсична околина. Приметуваш дека ти друг си бил задлабочен у програмирањето, некој однака тотално те излактал за да не знам за да се збогати или одинат за некој друг да повреди се. Она, на крајот на дената луѓе се упрашани со сите нивни фалинки овак. А особено што станува збор за индустрија кој што има многу пари так. И многу на како да речам од недела на недела на месец се превртуваат ствари, не знам, има некој ансерден, не знам. Тоа што сакам да го кажам е дека кога ќе станеш инволвиран и не вредливо тоа, ако си добар, тоа што може да ти се случи е да почнеш да веруваш дека си го изгубил она основниот драйв што некад си го имал, тоа е основната љубов према компјутерите и технологијата и све. И е според мене доста битно да се
подсетиш дека можда не е тоа случај, така како така се осеќаш. Јас се осеќав буквално во еден момент седев со девојка ми бевка јас не ќе ќам више да работам како програмер. Не се поистоветувам. Ја цел живот сум се поистоветувал со тоа. Бевка ја ова не ќе ќам више да го правам. А во исто време не знам што друго би сакал, знаеш. И се осетив сега да ми простат слушателите, ама кој луѓе на што завршуваат средно и се запишуваат на економски, пошо јеби га, пошо идат на економски. Не дека сакаат економски. Као, така малце, као изгубена, као, еј, чека малце. Знаеш, здраво да готова го здима, пона се побрзува и све. И така да, ја, можда до луѓе што го слушаат тоа, едноставно, пробајте, ако се најдете таква ситуација, прво ако можете да земете одмор, мене тоа што ми помогна многу периодов, однака као сериозно, повеќе месечни одмори од било каква работа и све. И да, и ја, фокусирајте се на тоа што ми било некад основниот древ. И... Да, поминат ми се една слична криза лани и тоа ме натера да почнам да размислувам како да ја сменам професијата. Тоа што имав среќа може би да сватаме дека не сакам да работам на продукти, сем што сакам програмирање, го сакам актот на програмирање, ама целиот оној product work game ужасно ме вади од такта, однако, посебно кога е во околина со, знаеш, специфични и несакани услови, што не би сакал да ги именувам за тоа што ќе почне да станува така хитат. Ама комплетно те разбирам. Мислам дека до одреден степен тоа каде што почна да зборуваш сега со одговорот е резултат на тоа дека се наоѓаме и во индустријска револуција технички гледано. Затоа што компјутери и автоматизација стануваат се поприсутни и поприсутни на ниво на веќе ги перцепираме како бекграунд нојз. Сите имаат компјутер во живот. И неминовно со ентузијазмот доаѓа до моментот на Руда Awakening каде што сваќаш дека окей, са джаб. Дека за ова да стане достапно на секаде, па треба некој да го сработи, знаеш. И точно тоа што го спомна всушност за луѓе што не знаат што сакаат што одат на економски, мислам дека во многу голем дел почна да се случува и кај нас. Луѓе одат да се едуцираат како програмери од една страна заради парите што е разбирливо или од друга страна за тоа што не знаат каде следи. До сега зборуваше за програмирањето како хоби, како пасија. Што правиме со другата страна? Што е затоа што работиш како програмер веќе некое време? Што имаш да кажеш за практичната страна на таа приказ? Практичната како? Product work, да речеме. Чисто product work. Работиш програмирање, не знаш што сакаш да го работиш, работиш затоа што работиш на продукт. Не знам. Не знам искрено. Или може би истата работа се за тебе двете? Не знам, мислам дека не те сваќам до крај, на кај пробуваш да... Така, окей. Програмирање како пасија, програмирање како работа. Може би едноставно си решил професионално да бидеш програмир, без онака да бидеш вистински загрејан за тоа како тема. Како ти е текот за тоа конкретно? Не, тоа прво не би можел да го правам. Значи, која го осетив дека... Не сум, дека сум изгубил нешто од таа загреаност, едноставно среќа има прилика, прекинав да го правам некој време, дури да не ми се врати нека основен кејф за вак. Да работиш као програмер без некоја основна таква кор загреаност за професија, да мислам дека е невозможно, затоа што едноставно толку... Нема да издржиш, затоа што премногу... Знаеш, тешко е и луѓе... Искрено си мислев во задње време како луѓе некад ќе речат дека како еј програмирање, знаеш, лесно бе, окей, седиш на компјутер нешто путашко, нека баш размислев од колку аспекти е како програмирање тешка професија, затоа што од најосновните, на пример, физичкиот аспект на седење у столчека, не сме како луѓе направени да седиме у столчек. Значи, онака како, ја имам 32 години сега, како имам луѓе уште од 25, па вклучувајќи ми мене кои што онака проблеми со кичма, со врат, со ова, со она, знаеш. Еве, девојка ми е јога инструктор, како препод на групата со програмери кои што на некој начин се оштедиле после колку 10 години работа. Не е тоа типично за не знам како земи друга професија. Овакво. Друго е толку ментални екзостинг. Луѓе мислам дека особено дур се помлади, она имаш луѓе кои што
Ја не сум го сваќал тоа така, знаеш, седиш и си кажа, еј, супер, размишлям за проблеми цело време, ама прави го тоа 8 сати или колку и да, реално, никој не работи 8, ама прави го 4 сати од просек, секоја недела по 5 дена со месеци и со години, не сме ни за тоа дизајнирани, знаеш, онак, баш, татко ми се бави со столари и некад знам да се, да правам паралели за тоа што некад идам да му помагам, пошто не ли као типичниот програмер бърнаут станал столар type of thing. Да, да, да. И при, например, тама има много, много по-природен баланс меѓу, да речеме, физичка работа, у која што викаш, окей, пуштаме 10 даски, ги сечаме, не знам што рутина. На, и, ама има и аспект кај што викаш, окей, знаеш, како ќе испланираме, бу простор, па шо, па мозгаме, па не знам шо, ама тоа е испомешано, па ќе седнеш, па не знам шо ќе испушиш ти. Програмирање е екстремно неприродна професија, затоа што седиш на столче и треба да мислиш секој ден цело време. Тоа е као unreasonable, знаеш, и порано не сум го мислил така и онак, сега ќе биде онака old man yelled at cloud, ама стварно, као начинот на кој што го осеќам сега, као, вау. Стварно екзостинг и така. И сега, тоа што поново пробувам да најдам како некој модус на работа, кај што едноставно ќе, што знам, ќе избалансирам. Например, почнав да идам усред работен ден на водно. Она, како ќе поработам 3 сати, например, и ќе отидам сат и пол на водно. Па ќе се вратам и онака, како, пак, реферираш телото ми, функционира и се. Така да, да. Сега се тоа што би рекол, тоа што го рече практичниот дел на работа и овакво, индустријскиот. Би им рекол на сите што слушаат, ја чувајте се от тоа, затоа што прилично брзо да стигаат сите последици од нечувањето. Окей, супер, феноменален заклучок на крај, добар совет со кој што дефинитивно можам да се согласам. А за крај, чисто зашто веќе сме, па точно саат веќе снимаме. Дали имаш нешто да споделиш или да кажеш кое што не те прашав? Ах. Со најтешкото прашање за крај. Па не знам искрено вака од универзумот на работи за кој што би можел. Неам. Што знам, окей, може за крај, ако ви ше прибршуваме, сакам онака да дам шаутаут на тебе конкретно, затоа што од сите луѓе кои што се бават со IT индустрија, сево IT индустрија. Ти си еден од луѓето кои шо го задржил тој ентузијазм, вака или онака со сите struggles, да ете, да, онак, не кем продакт работа, ама ке свишнам деврел, ке почнам подкаст, ке направам, ке садам пиперки. Да, и тоа го правам. Однака, си човек кој шо, ете, одржува форма со спортување, со дама тама, има поише хобија него шо има саат од денот, веројатно. Така да, да, онака, шаутаут, шо и да е твојата магија, би сакал да имам повеќе од тоа и да, ете, нека ти пишат после слушатели да те прашаат шо е тоа шо го правиш. Дефинитивно не го очекувам моменти да благодарам, иначе тајната е само тврдоглавост, ништо друго кога тоа да сите го кажувам дефинитивно. Сакам ти се благодарам што одвој време да ни бидеш на подкастот. Добре, дојде си назад во секој време кога имаш да кажеш било што што е интересно, што сакаш да го споделиш. Фала ти, Андри. Добро, супер, фала ти, Дара. Се гледаме некоја наредна прилика и ја. Ви благодарам што слушавте и се слушаме наскоро повторно.